На свеченост во предвечерието на големиот празник градот Охрид ги доделува највисоките општински признанија. Наградата за животно дело Свети Климент Охридски, патрон на градот Охрид, годинава ја доби академик Љупчо Коцарев. Далимир Хајко, добитник на Светската награда за хуманизам за 2022 година. Со ова исклучително признание, Охридската академија на хуманизмот го слави името на Свети Климент Охридски на сите светски меридијани. На 7 декември 2006 година Охрид Нјус официјално започна со работа. Со несмален елан продолжуваме и во 2022 година, во која најавуваме квалитетен исчекор во начинот на информирање и создавање креативни содржини за публиката од сите генерации. Театарската представа Сопружници повторно на репертоарот на Охридскиот театар. Изведбата на представата е во петок со почеток во 20 часот. Времето утре претежно сончево со мала до умерена локална облачност. Температура во интервал од -1 до 7 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјус.